Добар ден, почитувани гледачи, добро дојдовте и во денешното ново издание на емисијата Визита. Кога зборуваме и кога помислуваме всушност прво и првично на здравјето, секогаш се грижиме да го одржиме оптималното физичко здравје, односно да функционираат нашите органи онака како што треба, па се додека не почувствуваме некаков симптом или болка, во тој момент да побараме и помош. За жал, се помалку помислуваме и на менталното здравје, кое што исто така важно, па дури може би некогаш велиме и многу позначајно и поважно, дел од целокупното општо здравје за поединецот, за семејството и за општеството во целина. Да препознаеме симптоми кои што укажуваат дека имаме некаков проблем, без разлика дали станува збор лично за нас, за нашите деца, за некој наш близок во обкружувањето или пак во семејството. Бидејќи сите тие состојби и сите тие нарушувања земаат се поголем замав, имаат хроничен тек, а дополнително на тоа загрижува и податокот дека се повеќе почнуваат на млади години во периодот на адолесценција. Како да се препознае сето ова навреме, но и што е она важно што треба да го знаеме и за кое постојано треба да зборуваме, а секако да слушнеме секогаш вистински совет и препорака од стручно лице. На оваа тема денеска зборуваме во визита со доктор магистер Вера Јовановска Типко, психијатар, бихејвиор когнитив психотерапевт од ординацијата Еквилибриум. Доктор Вера, добар ден и добре ни дојдовте. Благодарам на поканата. Поводот и за тоа што ја одбравме оваа тема за која ќе разговараме во визита е 10. октомври, светскиот ден, како ден и недела, но и месец на менталното здравје или подигнување на свеста кај сите нас за значењето на менталното здравје. Што е всушност? Така, поводот е точно 10. октомври. Благодарам на поканата и на иницијативата на вашиот медиум и лично на вас, поради тоа што е потикнувате оваа тема, особено значајна во општествениот дел, но исто така и во индивидуалниот дел, затоа што 10. октомври не останува само ден како ден за одбележување на менталното здравје, него 10. октомври продолжува во текот на целата година и затоа токму денеска ќе кажам некои битни факти во однос на менталното здравје, се со цел како од професионален аспект да ја подигнеме свесноста, да комуницираме за битност и значајноста на менталното здравје, кое што не представува само отсуство на психичка болест. Всушност, менталното здравје е една ментална хигиена. Сите ние треба да се грижиме, затоа што без него не би можеле да се справиме со предизвиците на секојдневниот живот. И како што рековте, често се збори за физичкото здравје и физичките болести, но би рекла јас дека и физичките болести се тесно поврзани со психичкиот дел. Ако немаме добар психички потенцијал, нема да се избориме и со предизвиците на што се соочуваме во секојдневието, но истовремено и со одредени други болести или проблеми кои што ги имаме во физичкото здравје. Така да менталното здравје всушност представува составен и многу битен дел од здравјето. Треба да збориме затоа што со цел кај се уште во општеството постои една табу тема, една стигматизација. И затоа треба да ги подкренеме и гледачите, но исто така и да ги охрабриме луѓето околу нас кои што се соочуваат со вакви проблеми. Така, велиме за и доколку го имаат таквиот проблем, да побараат помош, да добијат соодветна терапија и достоинствено да си го поминат животот понатаму. Така, дека не е тоа нешто кое што кога ќе се случи, готово креваме раце од тоа и поддршката, помошта и затоа велиме и поединецот и семејството и општеството во целина. Менталното здравје како една наша лична резерва за да можеме да го поминеме секојдневието, да комуницираме со останатите, да направиме некој баланс или рамнотежа меѓу она што сакаме да го постигнеме и што можеме да го направиме и ред други нешта кои што ни го почнуваат и продолжуваат текот понатаму на животот. Така. Често пати го споминаме стресот и прва асоциација во однос на менталното здравје. Секогаш кажувам дека во секојдневниот живот сите збориме за стрес, почнувајќи од почнувањето на денот па до крајот на денот. Така да стресот е еден составен дел од нашиот живот и како што кажавме дека
за да имаме добар потенцијал, треба да знаеме и како да го менаджираме стресот, односно да научиме и техники за менаджирање на стресот. Уште од најмладата возраст, па се до постарата возраст. Затоа што битно е кога збориме за менталното здравје, треба да збориме и за превенцијата, да не дојде до потешки проблеми, но истовремено треба да збориме и за соодветен третман во однос на психичките проблеми. Јас би рекла дека никогаш нашите клиенти или пациенти, како сакат и општо сите ние кои што спаѓаме во нашето општество и како луѓе, како личности, сите се соочуваме со такви проблеми. Битно е кога нашите можности не се совпаѓаат и со нашите барања. И тогаш ние може би сметаме дека имаме можности и потенцијали, бараме од себе многу работи во секојдневниот живот, но на крајот од денот излегуваме исцрпени. Ако тоа трае акутно, тогаш одбранбениот механизам може да го постигне тоа во нашето тело. Но кога станува збор за хронични стресни ситуации или хроничен стрес, тогаш најчесто ние збориме за одредена психичка состојба, епизода, болест. Тоа е оној дел каде што треба да комуницираме и во насока на превенцијата, и во насока на соодветен медицински професионален третман. Затоа што луѓето треба да знаат дека терапија за психичките болести, за менталните проблеми постојат. Значи, терапијата е доста успешна, треба да ги охрабриме луѓето и за младите, и за постарите да си побараат стручна помош. Затоа што стручна помош постои, ние како професионалци знаеме, постојат и на светско ниво терапевски протоколи и секогаш треба да го промовираме и да го истакнуваме научно докажаниот пристап за решавање на психички проблеми. Така. Ама треба да се охрабриме да побараме помош доколку веќе забележиме. Зема епидемиски размери, предпоставувам, во последните години или во последниот период. Се повеќе загрижували и фактот што кај помладата популација се појавуваат одредени нарушувања. Дали е тоа најчесто анксиозноста, вознемиреноста, а потоа таа ќе премине и во некоја друга состојба доколку не се забележи. Па и мотото оваа година на одбележувањето на денот беше младите и менталното здравје во променливиот свет, кој што навистина е променлив и малку подинамичен за живење. Така е. Кога имаме општество кое што не е во хаос, односно светот е во хаос, кога се губат одредени вредности, ние не можеме да очекуваме и некој ред. Така да сепак се соочуваме со едни огромни промени со кои што не можеме сите да ги исполниме оние очекувања кои што ние ги имаме. Светската здравствена организација укажува на еден многу битен факт кој што треба да го потенцираме, а тоа е дека депресијата станува грип на денешното време, односно една од најчестите болести на денешницата, и се смета дека до 2020 година ќе биде број 1, односно број 2 во однос на фреквентност, односно застапеноста во популацијата. Поради тоа е битно се почесто да знаеме, да ги препознаеме оние знаци кои што се поврзани со депресијата, со анксиозноста, кои што се едни од најчестите психички проблеми, кои што кажувам, состојби со кои што се соочуваме. И тоа треба, како што и мотото кажува, дека младите и менталното здравје во светот во кој што се менува, тоа треба да го потикнуваме уште од најраната возраст. Поради што? Затоа што тоа е еден системски процес во кој што треба да се вклучат и општеството како систем, владата, треба да се вклучат ние како професионалци, образовниот процес кој што е многу битен сегмент во овој дел и затоа треба да збориме за препознавање на знаците уште во најраната возраст. Јас би рекла уште и во предучилишната возраст. И затоа треба да се промовираат овие стратегии кои што всушност ја промовираат менталното здравје преку различни навики, преку различни промоција на здрави навики, за да
всушност и детето може и родителите да ги препознаат раните знаци и да се обратат на стручна помош. Колку побрзо се препознаат тие знаци, се обрати кај психолог, психијатар, психотерапевт, толку побрзо е носиме и решение во однос на тој дел. Решение постои. Терапијата за депресија е 80% со успех и јас би рекла дека едно од најчестите, ќе почнам вака малце од пракса, оние табу теми кои што се соочуваме ние како професионалци, се тоа што често пати луѓето сметаат дека кодат на психијатар, психотерапевт, психолог или било кој професионалец, дека всушност ќе бидат етикетирани. Како најчесто народски кажано како луди. Но тоа не е така. Затоа што вклучително и јас, вклучително и сите ние имаме одредени проблеми. Се наоѓаме во одредени фази. Битно или поголеми, поголеми или повеќе изразени. И затоа не е срамно да се збори за емоцијата. Често пати луѓето имаат слабост, чувствуваат да зборат за нивната емотивна состојба затоа што го доживуваат како слабост на личноста. Јас би рекла дека психичките проблеми се јавуваат и кај јаки личности, тоа не е слабост на личноста, туку тоа е една нормална состојба кога нашите одбранбени механизми слабеат и затоа треба да се погрижиме за менталното здравје. Кога ги препознаваме, ние треба да се грижиме. И тоа не е себичност. Често пати кажуваат луѓето или жените во обичајна популација, па треба да имам да се носам со врските и домашни, и родителски, сето тоа немам време за себе. Не, секогаш треба да се најде време за себе. И тоа не е себичност, тоа е грижа за себе и за менталното здраве. Во она што споменувате дека стигмата се уште постои и велат дека луѓето кои што имаат некаков проблем или некакво нарушување, се плашат да побараат помош и да почнат со соодветна терапија која што нели име на располагање и може да ја добијат токму заради таа причина, социјалната стигма од околината. Некогаш дури нас лично не плаши и терминот ментално, знаете, ментално здравје, тоа е изразот и терминот за нешто за кое мораме да се грижиме, ама не сакаме ни да го спомнеме, не сакаме ни да слушнеме, кога ќе речеме бидејќи секогаш прво помислуваме, аха, тоа е нешто лошо, тоа е нешто страшно, не звучи убаво, кој знае што значи. Ги надминуваме ли полека тие работи? Јас би рекла дека пополека се надминуваат тие работи, сепак се уште има многу работа во тој дел и затоа тука треба да се вклучат и медиумите и да се проследат информациите на различен начин и во образовните установи, и во основните, и во средните школи. Едноставно да се потикне и дискусии и работилници во однос на тоа што значи менталното здравје и кои се психичките проблеми и кои се знаците. Кога подостапна ни е информацијата, толку повеќе и знаеме и ги разбираме работите. Често пати луѓето се плашат во однос на психичкото здравје или го одбегнуваат затоа што сметаат дека ќе бидат отфрлени или етикетирани од средината. Јас би рекла дека во денешно време на светско ниво, не само во нашето општество, бидејќи менталните нарушувања, односно психичките болести се во огромен пораст, и особено тоа се случува кај младите во адолесентната популација, треба да знаеме дека зборењето во однос на тој дел најмногу ќе ни помогне за да знаеме како да ги препознаеме раните знаци. Во овој дел би истакнала дека на светско ниво дека едно од најчестите причини за боледување од работните места всушност се како резултат на психички проблеми. Така да колку е костот, односно трошокот од психичките проблеми е огромен. Таа статистика на ниво на светско ниво и на општествено ниво ни говори дека не се работи само за младите кои што треба да го развиваат својот иден потенцијал, да се охрабруваат, да јакнат самодовербата, но колку се работи за проблем во работоспособната, продуктивната популација. Затоа што ако не се побара соодветна помош, тогаш тоа се рефлектира на сите сфери, како на сферата на
работата, на сферата, во домашната, во фамилијата, во приватниот живот. Значи, рефлексијата на психичкото здравје дава негативни резултати на сите полиња. Така да не можеме да кажеме да, успешен сум во работата, ама не сум успешен за себе си во делот на менаджирањето на стресот и во однос на анксиозностите кои што ја ги чувствувам. И навистина е тешко и за самото семејство, луѓето кои што ви се најблиски во обкружувањето, сакаат нешто да направат, ама човек не им дозволува да допрат до него, така за заеднички да речат да проблемот е тука, ајде да почнеме да го решаваме. Кога нешто ќе ве боли, така одите на лекар, проверувате, почнувате терапија, па за извесен период сето тоа нели ќе се оттргне. Кога станува збор за ваквите проблеми или нарушувања, траат подолго време, веројатно заради неможноста или пак несакањето во моментот да се побара вистинската помош, се затвораат во себе. Токму така. И сето тоа само се продлабочува и се продлабочува. Токму така, и често пати никога се случува да самите они одбегнуваат, се затвараат, например, кај депресивните, кога збориме состојби, они немаат иницијатива, се губе волјата, расположението, се затвараат во себе си. Буквално заседнели. И тогаш може би и фамилијата сака да ги охрабри да оди, али никогаш не може да ги убеди. Па од друга страна, имаме случаи каде што често пати се плашат да го истакнат својот проблем заради тоа што може да бидат погрешно сватени од фамилијата, да сметаат дека ќе бидат отфрлени или етикетирани. И друг многу битен податок е тоа што во праксата го согледуваме тоа дека медикаментозната терапија, поточно лекарствата, кога станува збор за третман на психички болести, многу често самите клиенти не сакаат да ги примаат. Секогаш го кажувам примерот кога нормално имаме физички проблем од друг аспект, кардиолошки или некој инфективен проблем, ние взимаме терапија. Терапијата постои за да се лечи проблемот. Да. Така да лекарствата многу ни помагаат да се лечи проблемот. Така да како што взимаме апче за аналгетик или за болка некоја или за срце, така треба и редовно да се взимаат и терапијата која што е како што е антидепресивната терапија, медикаментозната терапија за голем број расстройства која што постои, е доста ефективна и треба да знаат дека треба да се зема терапија во случај кога е потребна. Кога не е потребна, можеме да користиме и психотерапија, мислам, јас работам когнитивна бихевиорална, која што е научно докажана терапија, некогаш го комбинираме психотерапевскиот со фармаколошкиот пристап, кој што не дава најдобри резултати, но сепак треба да се убедат, доста не трае убедувањето да почнат да земат апчиња. Постои страф од земање на апчиња за решавање на за тоа. Да. Или често пати самите ке си ги заменуваат со некои други, или самите се тргаат терапијата и тогаш ние мораме да кажеме дека си прават полошо, не си прават подобро. Затоа треба стручно. Од почеток, и од почеток. Да. Да, да. Кога ја споменуваме депресијата, да, може да зафати човек, односно луѓето од секоја, речи си, возраст, во кој било период од животот, ама велат добрата вест е што има решение, терапија и лекување. Значи, првиот чекор би бил разговорот, да се почне од некаде, да се зборува, да се свати дека има некаков проблем, па низ разговор, низ терапија, низ ред други нешта, нели да се дојде до посакувањето, момент на излекување. Така, и фамилијата е тука, и пријателите се тука. Значи, затоа е битно и овој ден на ментално здравје всушност тоа да го испратиме мотото, но исто така истовремено да збориме, отворено да збориме, затоа што тоа не е ништо срамно, не е нешто што не може да ни се случи на нас сите, како што може да ни се случи било која друга болест од физичка природа, така треба да збориме и за психичкото здравје. Битно е да ги насочуваме и оние каде што ги согледуваме кај некои проблемите или знаците, треба да им кажеме, треба да збориме во однос на тој дел. И затоа треба емисиите кои што дали ќе бидат во однос на депресија, анксиозност, панични напади кои што се многу чести или од потешките како што се шизофренијата, биполарните расстройства кои што се доста чести, кај младата популација исто така промените во однесувањето, многу се први знаци кои што нас ни кажуваат дека некаков проблем
постои кај младите. Кога настанува мирно, да, зборува, разговара, одеднаш ќе избурне, да, така или, без некоја, да, голема причина. Често пати, кај адолесентите, нормално да имаме ние промени во расположението, да, кај нив знаците се многу поразлични од кај возрастната популација. Да. И затоа кажам дека една депресија кај адолесент е многу поразлична од колку кај возрастниот. Возрастната индивидуа. Кај нив знаците може да бидат многу поразлични. Кај нив има промени во расположението, може да се сменат поведението, може да промени во успехот да се случат, може да се јават насилства и така натаму. Така да треба образовниот систем истовремено заедно во комуникацијата со родителите, со пријателите, затоа треба да се разговара. Многу често, кога имаме една добра комуникација помеѓу училиштето, родителот, многу работи не решава во животот. Да, таа комуникација. Да. Затоа што сите сме сплотени и за да им помогнеме на младите. Да. Кога не постои комуникација, ние не можеме ни да знаеме што се случува, затоа што адолесенците често пати кријат од нас некои работи. Повеќе им се близки врсниците, отколку родителите. Да. Пак и нас родителите се јавуваат отпори. И тој период, навистина, и како родител можам да кажам, е доста тежок да се надмени, затоа потребна е стрпливост, правилно усмерување и многу работа и вештини. Така, да, бидејќи никогаш мислиме едноставен период на пубертет кој, нели, мора да го издржиме и мора да помине, ама никакви последици може понатаму да се влече во животот. Не знаеме кој е дете на кој начин сето тоа ќе го помине. Да, адолесентната фаза, кажам, ако детството го дава коренот, коренот на индивидуата, ние треба да им дадеме во адолесенцијата крила, соодветни крила, за да можат да се способат во однос на возрастната популација. И затоа, битен е тој период и влегување во системот од различни делови да се потенцира, затоа што ако ние тука делуваме, многу би спречиле, би работеле во превенцијата за понатамошни проблеми кои што после се јавуваат во возрастната популација. А најчесто се јавуваат во периодот проблемите на адолесенцијата. Првите сигнали ги добиваме во тој дел. Да се збори во односи и во училиштата кај психолог, еден разговор, ја затоа секогаш викам кај адолесенците многу значи. Кај едно дете од 7-8 годишна возраст, кога има некоја фобија, која ќе дојде кај нас, многу побрзо го решава проблемот, отколку возрасен. И тоа е многу битен податок. Али родителите кои ќе се охрабрат, го гледаат тоа, ау, како, видете како, за колку кратко време една фобија може страф од нешто да се реши. Да, да, али треба навремено, кога ќе го охрабриме, затоа што не може родителот да му биде и психијатар, или ја психијатар на моето дете, иако сум психијатар. Да. Значи, родителот треба да се обиде тоа да го направи стручно лице. Затоа што стручно то лице многу поинако на поинаков начин. Знае и од каде да почне, така, да, и како текот понатаму да биде. И често пати, да, се измачуваат родителите, ако ќе се обратат, кога гледаат дека во суштина тоа е многу поедноставен и понаучно докажан пристап. Не можеме ние секогаш како родители да им помогнеме најсоодветно на нашите деца, затоа што најчесто и нашите деца имаат и многу отпори од родителите. Така, така. И како родители, сакајќи да го направиме најдоброто, несвесно и не сакајќи, правиме и некогаш и грешки. Така. Нели, грешиме во некои моменти. Да ги слушнеме гледачите и нивните прашања. Добар ден, повелете, доколку веќе го имаме и првото јавување. Ало? Добар ден, ве слушаме. Може едно прашање до докторката? Може, секако, да. Имам едно момче од 39 години. Ми се жали дека слуша некои звуци, гласови некои, има возмирување, не може да добро да спие, прима терапија за ласта од 10 милиграма, призине од ПЕЧЕ, Нендалекс од 2 милиграма и дизапам од 5 милиграма. И се бајали и вечер. Што ќе ми каже докторката за прашањето?
Доволно или доктор Вера? Да, да, благодарам на прашањето. Нормално се работи за одредена психичка болест, која што, како што и кажа гледачката, незиното дете прима соодветна терапија. Таа фармаколошка терапија која што ја прима, треба да ја продолжи да ја прима нормално и треба да иде детето, односно не детето, ова е веќе возрастна индивидуа, да. 39 години кој што слушнав, треба да иде на редовни психијатриски контроли. За вакви состојби, како што ни објасни состојбата, секогаш препорачувам редовна психијатриска терапија, треба добро да се титрира медикаментозната терапија, односно лекарството, и затоа е потребно да се обрати стручно на психијатар, кој што ќе го иде на редовни контроли. Редовните контроли за вакви состојби се многу битни, за да точно се измери дозата на лекарството кое што го прима. Кога имаме добра психијатриска контрола, ќе имаме и добар успех за неговиот проблем. Така, да. Добар ден и за следниот гледач. Повелете, ве слушаме и вас. Добар ден. Алло? Да, повелете. Алло? Добар ден, госпоѓа Билјана. Повелете со прашањето. Да, прво да ја поздравам докторката. Плава боја, нежна боја, романтична боја. А, така, добро. Драго ни е што ви оставивме добар впечаток. Да. Докторка, деменција. Дали стресот придонесува за деменција? Така. Ја земам, докторка, Брајинвит. Брајинвит за деменција. Али да се плашам, некако се плашам, овај човекот, откако се загуби, се плашам. Добро. Так. Ви благодарам, доктор. Ви благодарам и ние вам. Да, кога човек сам ќе остане, тогаш веќе и стравовите, да, и другите на мисли и чувства, нели, преовладуваат? Преовладуваат. Чувството на страф од самотија е доста присутно, особено и кај повозрастната популација. Деменцијата е една друга состојба во која што нормално тука се вклучуваат и психијатри и неуролози во проценката на деменцијата. За деменцијата се треба да зима терапија, значи медикаментозна терапија, исто така лекарства, кои што во суштина го успоруваат процесот на деменцијата. Така да гледачката која што се јави треба да се обрати или кај невролог, или кај психијатар, кој што треба да ја даде соодветна терапија и да иде на редовни прегледи, затоа што во тој дел треба да се види колку е таа деменција прогресивна, колку е таа, колку има когнитивни, односно мисловни или интелектуални дефицити, колку самата може да се носи во тој дел во секојдневниот живот, и затоа, но истовремено треба да прима терапија. Терапијата го успорува процесот на деменција. Така, да. Тоа е нешто од кое сите ние се плашиме. Велиме, годините поминуваат, дај Боже и здравје да си доживееме и години, ама луѓето во третото доба се соочуваат со најразлични проблеми. И сите велиме, само паметот да не служи тоа, а некако ни е најважно, така? Без разлика дали може би и сами сме останале, стресот сме го доживеале од најразлични добри или лоши случаи во животот кои што сме ги имале, ама и во тоа трето доба има начин како да се дружат, да разговараат, да шетаат, за да ги остават настрана тие проблеми. Да, таа доба, возрастната популација треба да го живее животот исто така во духот на оној дел каде што ние викаме секогаш животот е еден момент. Ние треба секогаш да се насочуваме што е сегашноста, затоа што иднината е непозната, непредвидлива. Не знаеме, и треба да го искористиме овој момент нормално, да знаеме што и да се знаеме среќата. Среќата не е секогаш да бараме постојано нешто, резултати, стандарди. Среќата доаѓа од многу мали работи. Секогаш го потенцирам тоа дека најмалите работи во суштина не прават среќни. Среќна е денеска што сум дошла овде во студијата, што зборам, што комуницирам со вас, што денеска сум имала доручек, што бев на вежбање. Значи, да, тој дел, да, се мали работи, многу мали работи можат у ствари да ни донесат многу поголемо задоволство, отколку постојано да ги бркаме резултатите или постојано да бркаме перфекционистички стандарди, за
затоа што перфекционизмот е една карика која што доста ни пречи во животот и таа е една карактеристика која што најчесто води понатаму и до некои одредени проблеми. И затоа секоја доба си има своја убавина. Треба да знаеме првенствено да уживаме сами со себе, а последователно ќе умееме да бидеме и со други. И таа доба е многу битна да имаме социализација, едноставно излегување, затоа што не треба да се затвара. Ни еден човек не треба да се затвара, треба да збори, да комуницира. Имаме и прошетки обични, активности, физички активности се секогаш битни. Задоволства може да дојдат и преку хоби. Хобијата се многу битни. Треба да знаеме да ги развиваме и хобијата, затоа што некогаш, кога кај луѓето која ќе престанат да работат, тогаш се губат во својот свет и не знаат што понатаму. Така да некогаш различни хобија, кои што може би некои вештини, кои што нашите баби ги користеле и не биле во депресија, малце се изумрени и треба малце да ги потикнеме. Така да, и во тие моменти, велите, заборавив на сите проблеми. Ова е нешто што ме опушта, што ме релаксира, макар и за момент, за миг или на неколку часа, да заборавите од сето она што е секојдневие, или пак многумина од луѓето живеат и во страф од она што ги чека понатаму во животот. Така, тие стравови само се наталожуваат негативни мисли, па и тоа на свој начин си има влијание. Па така е, затоа што јас ќе кажам дека анксиозност, ако го збориме за анксиозност или вознамиреност, сите ние чувствуваме. Една обична техника на дишање, која што е многу значајна и секогаш ја потенцирам, затоа што таа е и медицинска техника на дишање која што нас ни го смирува вегетативниот нервен систем и оние сите симптоми кои што ги чувствуваме кога сме анксиозни, како што се потање срцебиење, кнедлаво грло, немир во душата и така натаму. Техниката на дишање, колку е едноставна, колку е применлива, може да се примени било каде, треба да се знае. И затоа викам, многу мали работи како техники ние треба да се запознаеме. Да, за да ни помогнат во ситуациите да. И моментите. И когнитивната бихевра психотерапија, всушност, ние кога работиме со самите клиенти, освен лекарствата, ние ги учиме клиентите на повторно учење на нешто што погрешно сме го научиле во текот на животот. Како да се справат со негативните мисли, како да го сменат нефункционалното однесување и на тој начин емоцијата се намалува, затоа што емоцијата не е дозволена на сите нас. Да. Ние имаме и страф, и срам, сите и тага, и среќа. Сите емоции ние можеме да ги доживееме во текот на денот. И тие се наши емоции. Но битно е да знаеме како со соодветни техники да ги намалиме. Да. Тие пак ќе да постојат. Да ги контролираме, значи, да. Така. По-ефикасен збор е да знаеме да ги менаджираме, да се справиме. Затоа што чисто пати употребуваме контрола. Морам да ја контролирам оваа ситуација, морам да бидам спремен, мора да бидам. Контролата доведува до грч, до згрченост на мускулатурата, контролата на самиот мисловен процес, на самата емоција, доведува до супресија. И тогаш последователно излегува како бумеранг ефект и уште во појака емоција. Затоа ние викаме, треба да ја пуштиме, да помине и да се справуваме со соодветни техники. Кога го знаеме тоа, а тие се техники едноставни, секој може да ги научи. Ние ги учиме нашите клиенти, они почнуваат да се справуваат и со анксиозноста, и со негативните мисли, и да употребат некогаш техники на рефокусација. Имаме и mindfulness техника, која што техника доста се употребува и во бизнес компаниите, сега и на светско ниво. Значи, како преку да го смериме фокусот на кон дишењето, фокусот кон нашите сетила, да ги пуштаме негативните мисли, а не цело време да викаме не мисли, не мисли. Ама ако не мислиме, како ја што би рекла, не мисли на бела мечка прво, што ќе ти се појави бела да. Мечка. Да. Така да можеме да се спротиставиме, да ги рационализираме мислите, но истовремено да полесно да научиме техники кои што ќе ги премостиме овие сите работи. Сите овие работи за се има решение, така. Има техники, има лекарства, треба да бидат подостапни.
за сите, за целата популација. Тоа треба здравствениот систем да го направи, да бидат достапни лекарствата до сите, да има нормално и нови лекарства кои што се употребуваат на светско ниво, но истовремено треба да професионалните служби, како психијатри, психолози, стручни соработници, други социјални работници, да бидат вклучени на одредена процентално на популација да бидат достапни до популација. Така, затоа велиме и приоритетен јавно-здравствен проблем, така, комплетно во кој сме сите треба да бидеме вклучени. Многубројни се терапиите, една од нив, нели, која што ја спомневте, и когнитив бихевиоралната терапија, во зависност од тоа кај кого што и како треба да се примени. Најдувате ли на отпореве во секојдневието ваше кај пациентите, луѓето кои што доаѓаат? Првично само еден муабет и разговор да направат, а потоа да се процени нели како понатаму текот ќе се одвива, дали само со поединецот, дали со целото семејство, така комбинирано, па и она што рековте, и психотерапијата и третманот со лековите кои што одат едно со друго. Така. Значи прво е да се јави на лекар, поточно да се јави да побара стручна медицинска помош. Тоа е првичниот пристап. При првиот преглед, поточно во комуникацијата, ние ги дознаваме оние актуелни проблеми кои што клиентите ги мачат. Работата е тоа што потребни ни се и понатаму, по детални анализи, за да направиме добра проценка и добра диагноза. Кога поставуваме ние диагноза, збориме за диагноза кога вистина постои психијатриски проблем, но голем дел од клиентите кои што се обраќаат кај нас може да не постои диагноза, може да биде и епизода, состојба која што е променлива. И затоа третманот е последователно, може да биде различен. Третманот кај некој идеме само со когнитивна бихевиор психотерапија, значи ги учиме клиентите со техники, методи како да се справуваат со мисловниот процес, со однесувањето, со емотивната сфера, а кај други воспоставуваме и фармаколошки третман. Така да битна е проценката, битна е диагнозата, некој има и ретки се тие, али сепак постојат кои што доаѓаат за да работат на себе. Кога ќе речеме работа на себе, е да сакам нешто да променам кај себе, за да се подобрам, за да изградам подобри вештини, за да можам да се справам подобро во секојдневните предизвици. Што укажува на фактот дека за една многу свесна психолошка особа. И тогаш ние треба тие потенцијали тоа да промовираме. Значи работа на себе во однос на психичкото здравје е една од најбитните. Тоа е всушност како превенција. Така, за понатаму да не дозволиме да. Значи ние како психијатри, јас како кога сум се едуцирала психотерапија, јас сум морала да работам на себе за да ги надминам и моите потешкоти кои што нормално сите ги имаме, за да бидам добар психотерапевт. Затоа работата на себе треба да се свати како и физичката активност. Менталната хигиена е исто како и физичката хигиена. Така да кога можеме да идеме, да тренираме, да одиме, да превземеме одредена физичка активност, така е добро и да се обратиме за помош кога гледаме дека имаме некои проблеми. Дури постојат и одредени работилници кои што се доста даваат можност да научат самите личности некои одредени техники кои што ќе им помогнат во секојдневниот живот. Немате проблем, но добро е, нели, на тој начин да се информирате дополнително, така, токму од лица кои што добро тоа го работат и знаат да ви ја пренесат пораката. Како што рековте, едноставни се работите кои што треба да ги научиме, така, како така, да се учи. Го направиме тоа, само треба да ги побараме како совети и препорака на вистинското место и во вистинското време. Да, како што викаме одржлив развој, како што викаме дека имаме доживотно учење. Значи, така исто така треба да учиме. И на постари, и на процесот на учење не завршува само со завршувањето на факултетот или во тој дел на образовниот систем. Процесот на учење е во текот на секојдневието наше. Така.
Така да, и од негативните искуства, ја ќе кажам дека човек највеќе извлекува поука. Точно, да. Доктор Вера, ви благодарам за денешното гостување. Ќе оставиме можност и прилика и понатаму, барем почесто да зборуваме за овие работи, бидејќи го заслужуваат должното внимание и секој од нас треба малку посериозно да пристапи кон ова, да го одржува добро менталното здравје, ако дојде до некакво нарушување, во вистинскиот момент да ја побараме помошта. Токму така, благодарам и вас на иницијативата и на поканата и би завршила дека во здраво тело и здрав ум. Така, да. Да, на самиот крај, почитувани гледачи, уште еднаш кратко подсетување со доктор Вера Јовановска Типко, психијатар. Во денешната визита зборувавме за менталното здравје, давајќи на тој начин придонес во одбележувањето на светскиот ден на ментално здравје, но секогаш велиме и месец октомври посветен на сето ова, за да се подигне свеста буквално кај секого од нас, кај сите од нас, дека мораме малку повеќе да внимаваме, малку повеќе да мислиме и да зборуваме и за менталното здравје. Проблемите се тука околу нас, дали лично ние, дали некој од нашето семејство, некој од нашето обкружување, да препознаеме навреме дали има некаков проблем, некакво нарушување и навреме да побараме помош. Депресијата може да се јави во кој било период од животот, кај кого било, посебно кај работоспособните и младите луѓе, но добрата вест е што има терапија, има начин на лекување, само треба да се почне со првиот чекор. Разговорот, зборувањето и сето она што ќе значи понатаму позитивен исход на сето ова. Ви благодарам за внимание. Со кое не следевте, нова визита имаме веќе во понеделник.